в една пријатна атмосфера, можам слободно да кажам еден ретро стил со звуците на грамофонот, така не причека Александар Ристовски Принц, мој денешен соговорник во неговото музичко училиште. Морам да признам дека многу пријатно се чувствувам, Александар, во овој стил како што сте го направиле ова музичко училиште, се чувствувам како кај баба ми дома. Здравистина. Така пријатно, топло. Баба ти од Нью Йорк. Но со овие теписи, да, со машина за шијење. Да, тепихот од кај мајка ми си го земав. Овој ми беше првиот тепих за првиот настап на пулсирање. И си го земав, си го ставив, пошто за другите е обичен тепих, стар, за мене има едно друго значење. Да. Навистина интересно и пријатно место за ова музичко ваше училиште, насловено Александар. Ке ни кажете од кога постои, кој се учи во ова училиште, кој може да учи и какви инструменти се изучуваат? Па сега ќе биде трета година на ова училиште и од секогаш ми викале ајде, меѓутоа не знам, сега почувствував дека треба да го правам тоа и онака со уживање го правам. Имам од најмали, од 5 годишни ученици до возрастни, дури имам и некои, да кажеме, етаблирани музичари кои што ете имаат некои, да кажеме, дупки во музичкото образование. И јас им помагам да бидат уште посамостални и уште покреативни, бидејќи они у суштина сето им е јасно и многу повеќе знаат отколку што мислат, затоа што мислат дека ако немам, нели, ако музичка академија, ја не знам. Сето они тоа го знаат, меѓутоа само го констатираме и го именуваме. Рековте од 5 годишна возраст, па и возрастни. Ајде да слушнеме прво за децата, што најмногу ги интересира, како го доживуваат првиот час, откривате ли од прва таленти, можете ли од веднаш да препознаете дали некоја дете би било талентирано за одреден инструмент, и дали постои пример дете кое што почнало на еден инструмент да свири, меѓутоа вие сте препознале дека има дарба за друг инструмент? Па се што каже точно на некој начин. Во принцип, некако, дали спонтано, луѓето кои што доаѓаат се талентирани, кои што ги носат децата. Дали јас така им зрачам, не дошле деца кои што стварно гледаш дека не може да се работи со нив. Претежно се талентирани, меѓутоа, борбата е да го задржиме интересот и љубовта кон музиката, бидејќи со деца, прво, не можеш, еден час трае 60 минути, не можеш 60 минути да задржиш вниманието, значи работиме 10 минути, па ајде сега 2 минути нешто се зезаме, па пиеме сокче, значи мора еден рез да направиш, па идеме со нов бран на креатива. Успевате ли во тоа, нов начин да им го задржите вниманието, со паузи, со зезање, па кучење? Тоа важи за секого, не само за деца, значи за било кој. И за возрастни, мораш малце, бидејќи доаѓа од работа, уморен, нервози, обврски и така натака. И мора така, иначе нема ефект учењето. Многу често, не дека испробаваме за кој инструмент е, меѓутоа и да е одреден за еден инструмент, стварно гледаш дека е за тој инструмент, секогаш фаќаме и друг инструмент, затоа што едниот му помага на другиот, самото размислување е поинакво. А сакам по-целосни музичари да излезат од тука. Секогаш им викам дека јас ќе те учам повеќе од тоа што мислиш дека ти треба. Ќе ми кажеш фала после. За кој инструмент најмногу покажуваат интерес? Е, особено децата. Постои ли некој инструмент кој најмногу сакаат да го свират? Да, секогаш е гитарата и клавирот. Меѓутоа, секогаш фаќаме малце и бас, малце тапани. Не сум јас тој што треба да ги направи професионални инструменталисти, туку да ги направи музичари, да размислуваат аранжерски, затоа што многу често имаш многу добри инструменталисти кои ќе се спојат во група, се као изгубени, без компас. Значи, јас сакам у секој момент да знаат секој инструмент кој му е местото во аранжманот и кога свират да размислуваат аранжмански. Значи, но пак ќе кажам, секогаш број 1 е увод. Значи, било кое правило да реши да го скрши, нека го скрши,
само ако увото му кажува дека тоа е убаво. Не постојат ноти кои што смеат или не смеат да се едни со други, тоа не постои во природата. Постои во музичките едукативни клишеа, но секако тоа не е случајно, но доколку ти решиш нешто да биде како што е, ако тебе тоа ти се свиѓа, тоа е правилното. Има многу музичари, джез музичари од кои што можеш да научиш, но има и музичари кои што се лаици, ете, допрени од Господ као Курт Кобейн, кој што у некоја песна као In Bloom, све живо и диво има внатре искористено, со толку тоа леснотија не осеќаш како преоѓа од еден акорд во друг со некоја летаргична мелодија, меѓутоа, он тоа спонтано си го прави. Значи, можеш да научиш од секого. И морам за крај, бидејќи толку не дозволува времето, да ве прашам на музички план, настрана ова музичко училиште, која супер функционира, реков ми за децата и за возрастните. Вие сте пејач, текстописец, композитор. Што ќе се случува на музичка сцена? Ке има ли нова песна, нов спот? Минатата или предминатата година имав албум со многу гости и извадив 4-5 спота. Но, за жал, простор медиумски нема за музиката. И така некако помина, да кажам, незабележано. Работам ново, да, и работам нешто, музичка емисија, какво што од секоја сум посакувал да постои, ми пукна филм, собрав екипа се и ја работим. Александар Истовски принц, благодарам за одвоеното време, беше чест и задоволство. Се гледаме наредна прилика во друго интервју. Во секое време, благодарам. Поздрав до гледачите.